Почитувани, водејќи се по девизата на Еразмо Ротердамски која вели: „Најсреќен е оној што ништо не знае“, мораме да им признаеме на новата влада на СДС дека тие се најсреќните луѓе во светот. Зоран Заев успеа да ги собере најнеподобните кадровски решенија на едно место. Поминаа десетина дена, а новиот министер за култура сѐ уште не се извини за елементарните непознавања на личностите кои се икони на македонската култура, како што беше случајот со Војдан Чернодрински. Да си министер на култура, а да не знаеш од кој град, односно место, е роден деец, како што е Војдан Чернодрински, е сериозно непознавање на културата во Република Македонија. Дури децата од основно училиште знаат каде е роден. Почитуван министре, Прилеп се гордее што го има фестивалот на театарот Војдан Чернодрински, но мора да ве разочараме дека Чернодрински е од местото Селци од Струга. Граѓаните не може да очекуваат реализација на проекти од областа на културата од министер кој нема расчистено досега од каде е роден Војдан Чернодрински. ВМРО-ДПМНЕ, грижејќи се за темелите на нашата татковина кои произлегуваат од културното наследство кое го негуваме, изминатиот период реализираше бројни проекти. Реконструирана сала во Центарот за култура „Марко Цепенков“, реновирана голема читална во Борка Талески, конзервација и реставрација на Саткулата и куќата на Бектешовци, реконструирање на Трескавец, пуштено е во употреба новото кино „Мистон“, изградени спомен обележја на многу личности видни за градот Прилеп. Сето ова се само дел од проектите кои ВМРО-ДПМНЕ ги направи за Прилепчани. Почитувани, граѓаните од СДС и Алагјозовски очекуваат да реализираат проекти во областа на културата. Граѓаните очекуваат да им ги исполните ветувањата кои им ги дадовте, а ние ќе ве потсетуваме цело време на нив.